Поправката на асфалтниот слој на обиколниот пат околу градот Кочани во должина од 7 километри со проценета вредност од 2 милиони евра е влезена во програмата за реконструкција на голем број патни правци во државата за наредната 2018 година. Оваа сообраќајница, која е дел од магистралата А3, е од големо значење за општината, бидејќи го пренасочува сообраќајот од централното градско подрачје за учесниците во сообраќајот кои транзитно поминуваат покрај Кочани. Меѓутоа, оштетувањето на асфалтот, поставен пред околу три децении, им создаваат проблеми на возачите и го прават небезбеден, поради што се наметнува потреба од санација. Тоа особено се однесува на местата каде обиколницата се вкрстува со надвозници и каде се направени диви преклучувања на патот со локални и полски патни правци, при што е изместена патната сигнализација. Инаку во источниот регион во 2018 година ќе бидат обновени вкупно четири патни правци, меѓу кои и оштетените делници од патот кој ги поврзува Берово и Виница во вкупна должина од 7 километри. Според информациите од ресорното министерство, од идната година ќе стартува нов инвестициски циклус за реконструкција на патните правци, за кои се обезбедени пари преку Светска банка и другите меѓународни финансиски институции. Државата во текот на наредната година ќе реконструира автопати и регионални патишта со вкупна должина од 420 километри, за кои се потроши околу 86 милиони евра. Во планот е влезена реконструкцијата на патниот правец од Македонска Каменица, рудникот Саса, како и делницата од Делчево кон граничниот премин со Бугарија во должина од 5 километри и од Делчево до Пехчево во должина од 15 километри.